Благодарам, почитувани граѓани на Република Македонија, колеги пратеници. Една од подобро чуваните тајни од страна на оваа власт и од страна на Груевски, покрај бројот на државната администрација и јавниот долг на Република Македонија, тема која што апсолутно ја затварате пред македонската јавност и пред овој законодавен дом, и со тоа покажувате дека апсолутно не сакате да имате отчетност и не ви е важно како ќе го третирате македонското собрание, туку едноставно ќе се покажува дека нема поделба на власта во Република Македонија, дека еден човек сака да управува со се во Република Македонија. Јавно и транспарентно за трошењето на државните пари, на парите од обврзниците, ниту сакате, ниту можете тоа да го покажете, бидејќи тука ќе се откријат на дело сите ваши злоупотреби и остана на власта кои што ги правите. И токму заради тоа избегнувавте една ваква дебата. Оваа дебата за јавниот долг во собранието на Република Македонија требаше да биде потикната, предложена од страна на владата од Груевски, од Ставревски, и да дојдат овде да разговараме зошто кои политики доведе до тоа Република Македонија постојано и постојано да се задолжува, и како единствен успех на ВМРО-ДПМН, на Груевски, можете само да го истакнете пред македонската јавност дека тоа што беше задолжување за 15 години во Република Македонија, вие за последните 5 години успеавте двојно да го зголемите. Тоа е вашиот успех. Не мислам вашиот, туку на вашата влада. Вашиот успех е само зеленото или црвеното копче во законодавниот дом, како ќе ви кажат. И мислам дека баре малку треба да се има одговорност пред граѓаните на Република Македонија, пред оние кои што го полна државниот буџет, за да им кажеме зошто Република Македонија од ден во ден се повеќе се задолжува. Што е тоа како политика економска или било каква друга во Република Македонија допринесува Македонија секој ден да биде што е можно позадолжена држава, а секој граѓанин и секое семејство во Република Македонија да имаат повеќе долгови за себе и за идните генерации, без при тоа да земаат било каков кредит. Јас на вистина не гледам кои се проектите кои што се реализирани во владењето овие 8 години во Република Македонија, кои што допринеле Република Македонија да се задолжува. Дали имаме оправданост на инвестициите во Република Македонија, ако може да се каже дека имаме инвестиции, врз основа на таа оправданост да го правдате изголемувањето на јавниот долг. Ако збориме за тој период од 15 години кога и се создаваше самостојна, независна и демократска Република Македонија, имало многу реализирани проекти, проекти кои што значеле подобрување на условите за живот во државата, и при тоа замислете само половина од денешниот долг е во тој период. Секогаш кога на власт е ВМРО-ДПМН, во било кој период во овие 23 години, оставате само долго и пустош во државата. 1992 година, задолжувања, инфлации, премиер Никола Клусев, знаеме за неговата славна изјава како треба да одат жените на река да перат, а не да размислуваат за машини за перење. Тоа беше изјавата од која што падна и од премиер. Како неспособна влада на ВМРО-ДПМН да ја стопира целата таа инфлација. Периодот 98-2002 година, кога вашиот Николче Груевски е министер за финансии, исто така катастрофален период, во кој што ја оставивте Република Македонија со над 40% задолжувања од бруто домашниот производ. Секое од јавните предпријатија со кои што раководеа кадри на ВМРО-ДПМН во катастрофална состојба.
Се повеќе опустошени и опљачкани. Исто што и денеска се случува. Ако разговараме за Македонија пат, ја преземате фирмата 98 во една стабилна состојба, на крајот во 2002 30 на милиони евра пари во долгови. Ако разговараме за јавното предпријатие за стамбен деловен простор, исто така. Ако разговараме за македонски шуми, исто така. Немаше предпријатие во кој што истата ова гарнитура на власт, предводена од тогашниот министер за финансии, денешен премиер Никола Груевски, само работеше на што е можно повеќе црпење на пари од државните фирми и ставање на некое друго место. Црпење на пари од народот. Ке ја спомнам и национална платежна картичка во која што сите мегафони на власта денеска беа финансирани токму од тој проект предводен од Никола Груевски. Ке ја спомнам Охта, која што ја продаде Никола Груевски, за која што вели дека не знае како и на кој начин тоа го сторил. Секогаш во битни моменти, кога се носат битни одлуки во државата, Никола Груевски го нема и избегнува одговорност. И сега во овие 8 години, повторно и повторно преку дебата, односно преку вас, колеги, сакате, односно Никола Груевски да избегне одговорност, не кажува зошто толку ја задолжува Република Македонија. Дали проектот 2014 Скопје е проект кој што може да се правда зголемувањето на јавниот долг? Зарем тие скулптури и споменици кои што ги поставуваат и незаконски и не знам како и ги плаќате 10 пати повеќе од тоа што вреди, е доволен аргумент за да можете да правдате дека јавниот долг заради тоа се зголемува во Република Македонија? Кажете ми еден енергетски капацитет кој што го направивте во време на владењето на Никола Груевски во овие 8 години, за да можете да напредувате, да кажувате дека Република Македонија ја задолживме само заради тоа. Едноставно, реализација на еден смешен проект, реализација на проекти кои што значат само и само земање на проценти од тие тендери, огромни суми на пари, ставање на парите во приватни джебови и вложување во собствен капитал што денови излегува на виделина, е тоа се резултатите на оваа влада. И затоа треба и Никола Груевски и вие овде што станувате за да ги браните овие политики, да кажете на македонската јавност, дали е поважно да се збогати еден човек, или да се збогати група на луѓе во ВМРО-ДПМНЕ, или е поважно Република Македонија да оди напред, да создадеме услови секој граѓанин да може да ја гради среќата во оваа Република Македонија. Не може да го сметате за успех или за услов да имате јавен долг тоа што над 230.000 млади луѓе е напуштија Република Македонија. Тоа што не гледаат никаква перспектива денеска во Република Македонија, туку бараат да заминат некаде надвор за да можат да преживеат, за да можат да ја градат собствената иднина. Тоа е чиста катастрофа од која што апсолутно нема напредок во Република Македонија и за која што вие не сакате апсолутно да излезете пред македонската јавност и тоа да го кажете. Навистина мислам дека крајно безобразно е, крајно неморално, крајно неетички да разговарате вие за транспарентност и за отчетност. Минатата година донесовте буџет тако како што го донесовте, со исфрлање на пратеници на новинари надвор од оваа сала, секоја година по 200 милиони евра задолжувања од, не знам, Светска банка, при тоа ви укажуваат сите тие дека сме земја со најголема мизерија, дека сме земја во која што има најмногу невработени млади луѓе, дека сме земја во која што сиромаштијата е врвен приоритет, ама на оваа влада на Никола Груевски, и единствена земја, единствен премиер во светот кој што оди, бара инвестиции и се фали дека дојдете да инвестирате во Македонија, имаме ефтина работна рака. Ако е тоа влада, ако е тоа премиер, од кој што граѓаните можат да очекуваат навистина некаква иднина, јас не гледам дека има било каква перспектива благодарение на тоа што апсолутно сметам дека парите со кои што се задолжувате не ги користите во продуктивни цели, немаме проекти кои што се продуктивни, проекти кои што ќе допринесат за развој на Република Македонија, проекти кои што ќе создадат нова дополнителна вредност, проекти што ќе овозможат нови работни места во Република Македонија и подобрување на целокупната состојба во државата. Мислам дека во тој правец треба
да не носат овие дискусии, ако сме вистинска законодавна власт, да упатиме порака до владата пред се за водењето на политиките од стратешки интерес за оваа држава, како ја гледаме Република Македонија во наредниот период. Не да биде држава во која што ќе бегат и ќе се иселуваат младите луѓе, туку да биде држава во која што младите ќе остануваат и ќе градат собствената иднина. Благодарам.